Утрински стихови од Библијата. 6 февруари. На Бога му е мило да ме направи свој сведок. Ама на Господа само вашите татковци му омилеа. И после нив ве избра вас, нивните потомци, меѓу сите народи, како што е и денес. Второзаконие 10:15. Бог сакал својот израелски народ да го направи своја слава и пофалба. Сите духовни предности нему му биле дадени. Бог не им ускратил ништо што би било од корист за изградување на карактер со кој тие би станале негови претставници. Нивната послушност на Божјите закони би ги направила чудо на напредокот пред сите народи на светот. Оној кој можел да им подари мудрост и вештина во сите работи, и понатаму би бил нивни учител, и би ги облагородил и издигнал преку послушноста на неговите закони. Ако биле послушни, тие би биле сочувани од болестите кои ги погодувале другите народи и би биле благословени со интелектуална сила. Божјата слава, неговото величество и моќ требало да се откријат во целиот нивни напредок. Тие требало да бидат царство на свештеници и принцови. Бог им обезбедил сѐ што им било потребно за да станат најголемиот народ на земјата. Негова намера била преку Израел да им дари богати благослови на сите народи. Преку нив требаше да се подготви патот за ширењето на неговата светлина во целиот свет. Неговата слава е во добрата на неговите деца, неговата радост во нежното татковство.